бели коњи седлани и сјајни бисери јас ќе донесам. Имаше паркинг место и се, џабе, значи таму нема кај да паркираш. Да? Лето. Наградата, самата награда е од непроценливо огромно значење дефинитивно. Прво затоа што се работи за награда за човекови права, значи за борба за човекови права. А она што јас заедно со сите оние мои другари, пријатели, огромната армија на така наречени необични, се трудиме и го правиме во сите овие години, ќе го правиме и понатаму. Најчесто тие приказни, убавите спомени се со дечињата, дефинитивно. Често кажувам, ете, прво, секогаш, нели, Космонаутко, тоа е првиот, најубавиот момент. Па потоа тука се сите оние подароци од дечињата, во смисла цртежи, нацртале едноставно како, ми имаше едно девојче нацртано како, ем како Космонаутко, ем со микрофон, нели, заради моето така наречено пеење. This town's too small for me to stay. The time is now. I'm heading out. На пример, еве ќе кажам, во една, како земам бриз, нели, се симнувам во лифт и стојам, нели, со стапчињата, отвара еден човек и така наеднаш малку чудо невидено. Му реков, јас викам, морам да се симнам, значи сакате влезете, не сакате не влегувајте, не ми е проблем, ама јас морам да слезам. И добро, влезе и сега како одиме и по некое време прашува, вика, колку земате за кречење од рака, колку е квадрат? Заедно да старува добрина и љубов и другарство. Се собравме ентузијасти, волонтери, доброволци, луѓе со љубов, со желба, со време за помагање, за основното, тоа е почитување, прифаќање и инклузија на лицата со нетипичен, односно атипичен развој. Monday morning, Monday morning. Чао, Глушевац, најубав понеделник и се дружиме и натаму, секако. Чао!